Почитувани, скандалозните уцени и закани упатени кон средношколците во Битола од страна на професори и директори се срамни и недозволиви. Го осудуваме непрофесионалното однесување на директорката и професорка од Средното медицинско училиште во Битола кон учениците, видливо од објавената снимка на социјалните мрежи. Овој непедагошки чин ги деградира учениците како автономни личности и ги промовира заканите како нормален начин на комуникација, што е недозволиво. Средношколците се иднината на оваа земја и кон нив никој нема право да се однесува недолично. Најмалку професорите и директорите кои треба да ги образуваат и воспитуваат. Легитимно е да се бара подобро и поквалитетно образование. Средношколците имаат право да го искажат својот став за лошите реформи и хаосот во образованието. Во тоа беа поддржани и од нивните родители и од професори. Но наместо да ги штитат интересите на учениците и да го бранат правото на подобро образование, дел од директорите и професорите решија да го бранат Никола Груевски. Ова е уште една потврда дека и директорите во училиштата во Битола се инструмент во рацете на Никола Груевски и малата група околу него. Злоупотребата на позицијата директор е неприфатлива и за тоа мора да се понесе одговорност. СДСМ бара веднаш да престанат заканите и притисоците врз средношколците во Битола. Апелираме директорите на училиштата и професорите да ги почитуваат ставовите и барањата на средношколците и да создадат клима за суштински разговори со нив. Ви благодарам.